primită de elev în bavă de sârnă, cu bani otriși. Corzi ăsta mea noașa de planină și plăminet. Vârzi în zaiac, intră de zisnă. Со програма за добри дојде подготвена од постарите основци, првачињата влегува во училиштата. Тие, како и секоја година, најрадосни седнуваат во клупите од каде го започнуваат своето образование. Ново си планинав на одмор по Грција. Добро, а у школу спремен си имаш се готвено? Да. Добро. И лепак дури. И лепак дури, а сакаш да се школа? Да. Ово. Ово, учителка на кога се вика? Марија. Марија? А ти спремен си за школу, сакаш да дадеш школу? Да. Убо! Сакаш да дадеш школу? Сакам. Много сакаш? Сакам. Убо. Убо? Сакаш да дадеш школу? Да. Супер. Супер, сакаш да дадеш школу? Да. Много сакаш или се запазна со другарче? Но, да. А учителка да гамат се? Мария. Сакаш да дадеш школу? Да. А кажи ми учителка да гамат се? Мария. Спремен си за школу? Не, уште не ми купиле тоа, па ќе ми купа, не знам кога, ема убаво. Во сакате да идеш во школа? Да. Да. А учителка за кој се вика? Мене Ана. Како? Ана. А тега? И мене Ана. Сакате да идеш во школа? Да. Убаво. Сакате да идеш во школа? Да. А учителка за кој се вика, знаеш? Ана. Ана. Ана? Добро. Помошник директорот на основното училиште Братство Меѓини, Душица Марковиќ, вели дека подготвени се стартот на учебната година да помине во најдобар ред. Па по мене мислам дека почетокот беше добар, а сега очекуваме да биде и уписот на првачињата. Првачињата се поделени во три паралелки, а бројот е така сличен како од минатата година, околу 70, по 20 и неколку деца. Па за првачињата ќе бидат примени со една малечка драма, потоа ќе секој учител ќе си ги повика своите деца, ќе им се доделат беџови, листиња во кои што е напишан потребниот материјал, учебниците ќе им бидат дадени бидејќи се стигнати. И мислам дека денеска ќе помине се во најдобар ред. Оваа година недостигот на училници е делумно решен со доградбата во училиштето, додава Марковиќ. Со доградбата на едната училница успеавме некако да се средиме, но повторно остануваат проблем подрумските простори. Во текот на идни период ќе гледаме и тоа да се среди. Оваа учебна година во Тетово е започнала околу 700 првачиња или над 2000 во 6 општини во регионов.